Принципите кои што се на првата психолошка помош се: гледај, слушај, поврзи. Прво, да препознаеме кој има потреба од помош, затоа што не секој во моментот бара и сака помош. И затоа е многу битно да препознаеме и да не притискаме да му пружиме помош. Откако ќе се препознае кој има потреба од помош, активното слушање е вториот принцип, односно да се слушнат кои се грижите, кои се потребите во моментот, какви се чувствата што ги има личноста, индивидуата во моментот и што во моментот му е потребно. За да на крај, со третиот принцип, поврзи, сите оние потреби што ги има човекот, ги препознаеме и го поврземе со блиски, со пријатели и со институции кои што би му дале особено, нели, професионална помош и социјална поддршка.